sunde, ne vikajte. Glava vam mi pukna od vas. A tuka si! Pa dobro, zašto ne se javivaš? Od pameti izvadi! Gledaj kako sam rastresena! Kako sveže nakrven puding! Aman be, ne čevaj toku panika. Dušo, pa što ti je tebe? Zašto begaš od cite? Ajde. Pa ja se Žizelta znam ušte od bebence. Pa dadovke sme ti ušte koga bešecka. Ama odmah kažuvaj što ti je! Lele, da nisi se stepala sa nekoga? Če pa udam od tebe? Pa kaj sam videla kravska čerka da se tepa sa nekoga? Aman smij se! Dušička, pa ti znaš da kad koga ti se rodi, kralot zapoveda i ja i Žizelda bideme tvoji dadovki. Sve dodeka ne napolniš 18 godina. Od togaš nije ti gi menuvame pelenite, te hranevme, igravme sa tebe. Uf, koliko nervi izgubivme samo koga će se setam. Te učesme kako da odiš. I napravihme prvite prošetki iz gradinata. Te učesme da javaš na kon. Lele, ne me podsetuvaj. Sve što imam odreza od konjskog kopitova glavata. Prestanima! Su naski pominaju prvite školski denovi, i natovanjata, i zimovanjata. Pa tvojite dve badoši ti se jedinstvenite najdobre drugarke što imaš. Ajde, Dušo, ajde, kaži što sve krijet za tvojето nakaženo lice. Ама оставете ме, ве молам. Нито сум болна, нито сум се тепала со некого. Lele, sigurno si kasnala zeleni slivi, pa ne sakaš da ni kažeš. Ništa, stega će donesti Americino. Ima taka da te protera. Значи, како хрицину с какви сливи? Не е ништо та вие што мислите. Pa dobro, što ti je? Kažuvaj. Па ми. Što? Тато сака да ме мажи. Što reče? Тоа што слушнавте. Тато сака да ме мажи. Lele, što čini? Tenđerinja treba da izmijeme. A da ne zboruvam za tavi, lonci, lažici i viluški. A mene ovde, evo baš tuka, Edenišija što me stega, svadbava će me dokrajći. Pa ti osjeć si nemala da skršeno žensko srce. Poljeka malku, kakva si paničarka i isto da ljuče raspodeš. Poljeka, Dušo, poljeka, zlato. Pa nemoj da se trebažiš da plačeš. Sigurna sam deka kravot ništa lošo ne misle ako ga rešio deka treba da se mažiš. Pa ti si jedinstvenata čerka na kravot Pampur i kraljicata Želatina. I koga će dojde vreme, kralski tron će ti pripadne tebe. Zato a kravot saka na vreme da ti izbere momče koje te saka i počituva. Ljubovta ne je cela, ako nema počit, iskrenost i doverba. Ама и аз не сакам да се мажам. Мене ми е убаво вака. Се шетам низ градината, се дружам со децата од дворец. Розофина, pa ne možeš cel život da se šetaš niz gradinata i da si igraš со децата од дворецот. Jedan den će mora da se omažiš. Pa poslije će dođa deca, jedna mu se jade, na druga mu se kaka, treta to se stepalo. Baš kad se kod njen ruček, doruček večera, širderot da ti puka. Ама не јас слушали па Жизел, таа е жив мале. Еве ти ветувам, дека со Жизел ќе појдеме кај кралот и ќе поразговараме околу твоето мажење. Хајде, па ти смири. А ние штом ќе имаме било какви вести ќе ти јавиме. Навистина ли? Да, веднаш одиме. Ajde, odimo. Никој не сака да ме разбере. Иако сум кралска черка и принцеза, јас не сакам мојот татко да одлучува за кого ќе се мажам. Моето срце мора само да го избере мојот љубен, а не да ми доаѓаат кој знае какви надуени принцови од земји за кои никогаш не сум слушнал. Сакам тоа едноставно да ми се случи. Одеднаш. Да, одеднаш. И ти бе околу 30 мила. Ме слушаш? 30 мила, човече! И сите со мечеви, со секери, пили, вилушки. Da be, i lašice i kutlač da nima, a? Сериозно кога ти не лъжем, че ми месеце. И која фати за ги те памет. Мудри. И последно, 1, 2, 3, а може би 4 сати, 4 сати, човече.
Велам дека сум ги степав сите во кафана. И си велам, леле Жак, колку си силен, ни самиот не знаеш. Ни самиот не знаеш. Да не подложнуваш ти помалку, а? Јас подлажнав. Ти подложнуваш. Јас ти. Па јас не сум ти. Кога кажуваше дека минатото лето со врзани очи, со стрела, си го погодил јаболкото на главата на најубавата девојка во кралството. Како прво? Не беше јаболкото, го беше крушат. Како второ? Девојката беше толку зачудена и заслепена од мојата убавина, што просто не можеше да се мрдне од место. Јас не сум крив што сум толку убав. И што сите ме викаат Срцка. Срцка. Принцезата Розефина! Принцезата Розефина! Ах, во илјадници битки, со 100 пати поврен непријател би се борел, само за да освојам една волшебна насмевка од неја. И фризурава моја би ја жртвувал. Само за да добијам еден бакнеж од ваква убавица. Мора и не фризурава. И кела би се истржал. Само за да дојдам до незиното срце. Убав ден, убава принцезо. Сончевите зраци! Со пиват од вашето лице како двицетски сјајн око. Здраво темјанушка е расцветена. Цвечињата во градината празнуваат и се веселат кога ти ќе поминеш по крај. Жабите! Жабите милозвучно крекат и крекат, крекат. Жаби? Какво крекање? Всушност, кои сте вие? Жаби, а? Крекање, а? Што сте вие? Уништувачи на забави. Ваше височество, дозволете да се представиме. Ние сме кралските мускетари. Имаме таа чест да ги чуваме. Придржуваме вашиот ценет татко, кралот Пампур и вашата мајка, кралицата Желатина. Видете? Нашата професија е надалеку позната и многу ценета. Затоа мускетарите во целиот свет се познати како најдобри заштитници и чувани на кралските семејства. Војно, не можеш да бидеш мускетар, ако не си толку убав. Внимавај да не ти пукне огледалото од таа твоја убавина. Ваше височество, да ви се представиме. Јас сум мускетарот Жак. А ова е мојот колега, мускетарот Жан. И заедно сме Жак и Жан. Ерен за сите, сите за Ерен. Абе, кај сте вие? Кај ме потегнахте? Абе, зошто стално ми бегате? Ова мора да е уште еден ваш другар. Третиот мускетар? Баш е сладок, како се вика? Ама би се молам, каков трет мускетар? Тој е обичен конјушар. Кажи нешто бе, ово изгледа и се допадна, ајде. Па, да. Не. Да, не. Тој е чистач, не ги чешла коњите, не ги чисти чизмите. Да, им ги чисти чизмите на коњите. Чизмите на коњите? Не, чизмите на кравите. Да. Абе, какви чизми на крави и на коњи? Што си се збунил толку? Јас се збуни прв или ти, а? Ти се збуни. Не, ти се збуни. Ти. И ти си сигурно некој мускетар. Не ми се представи. Како ти е името?
Значи вие сте една много интересна дружина. Жан, Жак и Мрак. Жан, Жак и Мрак. Леле, колко смешни имена. Името може би е смешно, но и аз един ден ще станам голям мускетар и че съженем с най-бавата девойка в кралството. Което, ако можем да знам, кое е най-бавата девойка в кралството? Па, искрено да ти кажа, пред да те сретна, мислех най-бавата девойка, що съм я видал, една продавачка на кроми. Продавачка на кроми, на кралска база. Ама мой воч ми кажува дека убавина, па-светла и па-сяйна от твоята нема, нито че се роди 1000 години. Очи ти са 2 месечини, а коса райска градина. Насмевката зла, ледени планини разтопли. Ах, колко би сакал нашите 2 сърца да чукаат твой стритъм. Какво може да ме сакаш, кога не ме ли познаваш? Знаеш ли кога съм аз? Не грижи се, ако си сиромашна, ако си селанка, ако нямаш пари, па я ще заработвам с една слайца. Па каква сиромашна, па аз съм принцеза? Да бе, аз съм Индиана Джонс. Ама стварно аз съм принцеза? Малечка писала премного зелени слики. И аз съм принцезата Розефина. Поведете, ваше височество! Упс! Кралче Мадере! И трябва да се ударим макар едно! Тръгвай, преразбаш столата, айде! Айде! Любовта е среча натопена во тага. Баш са интересни овие мускетари, бе. Жан, Жак и Мрак. Особено мой најмалиот. Така е некако сладок и нежен. Што е најважно, искрен. Дадилката ми рече дека искреноста е најважен дел во љубовта. Мислам дека почнувам да се влюбувам во него. Ням. Јас сум Халапанко, што ми се сам на улица, пувка сам во вилица, што ми се вратам од улица, веднаш викам питулица. Да не ме види, желя ми желатина, дека не сум на диета. Оти ако ме види, ке кркам чоте како магај. Мене стварно не ми е јасно како може луѓе да ме тераат да држам диета. Велат мора да бидеш карактер. Бе сум карактер, бе! Ако најдете посилен карактер заден од мене, па јас се откажувам од света вечера. Јас не можам да замислам наутро да не си каснаме, но 5-16 палачинки со крем и джем и мармалада од модри сливи. За ручек. Една тава со кременад, мелено месо, плескавици, 3 палачи и 6 бокали со вино. А вечерата е мојата тајна љубов, без која не можам да заспием.
ove se tvojte nežnički, velički, kako perdu fles. Puh. I oni mene da držam dijete. Pa ja jesam debel, ja sam samo malo elegantno popovno. Da ne rečem napred. Pa su kralbe imali Adam koliko sakam i kola sakam. Evo! Strah da ti je, pak žderiš. Koga ćete mažnat sunčatera, ima zabite na postavite da ti ostarat debele. Ne, be, dušičko, ne jadam jas. Pa сега si vere, kako može drugi da nema karakter i da štira sve što će im se ne prira. Allah da ti je praskičko moje, što imaš da je se zdebelam pred nogu. Ajde, ne tak dori nogu, da ne vremo se niči nijaka će izvedeše. Tuku, kaži večerka ti kade, zašto ta nepodgotvena za večerašnji odbar? Da li kaže neka večer moća mažime? Pa vidi jagodče moje, ja taman pojdovdi i kažem, koga osjeti takvo krkoranje u stomakom, što moram vednaš da trknem do kujneta i da si ispržem jedno 16 jajca. Pa ne možem da i kažem neka će mažime, koja mi krči praznio stomak. Lele, a be tebe čorabite ti smrtati ili foš imaš u glavata? Kakvi 15 jajca, kakvi prazni stomaci, nesrećenina najedena! Nemoj me taka besrcka, nemoj me taka lebinju moje nevkusna. Evo сега će gi povikam da pripremat za bal. Povedajte vaše visočestvo, ste ne varali? Pa dobro, kaj ste vijedle i zašto mneste za princezeta Rozefina? Vi ste nezini dadilki i treba postojano da pitate so ne. Kraljice, da ne sum sednala slučajno. Kić mama mi se prepolovi, do сега gmečev ali šta volam. Ebe, noseve od vodama ko vareni mi se napravili. Lele, koliko je nekulturna, kako hoći da smo pasile zajedno? A zaopštite da ne zboram, od nautra nozeve giskriviv, dodeka je fatim ovce na doli za da i pomuzam ta zemljiko na princezata Rozefina. Ajde, želiš da prestane. Ама je teško da se najde dobra posluga danas. Ve povikam da je prašam, da li moето slatko čabavče, princezata Rozefina, je podgotvena za večerašnji bal? A za balot ne me prašuvaj, za peglanje imam jedan kup, za štirkanje baška, a da ne otvaram usta za serviranje masi i seckanje francuska salata. Kapnata sum! Prestane vi da tršeš zeleni, nego interesiraat kraot za ovci francuski salati, će ni zbrkat pa da lepnema di mame. Vaše visočestvo, kako što narediste, princezata će biti navreme podgotvena. Najbavi od fustan, on najdobri od kralski krojač, navreme će prištinemo palatama. Samo ima jedan problem. Problem? Kako problem? Problem? Te pisine se za ribanje, mene još jasno stegnan, a gosteve samo što ne pristignale. Jas, ako počnem da ribam sega, pa jas do polovine čas će zaribam totalno. A već će ne uništiš, sakme ja tako što rada. Vaše visočestvo, kako što rekoste, problemat je to što vašата ćerka, kako da vi kažem, ne saka da se maži. Ne saka se maži? Mene slučajno da me prešuva ako ga me mažeja. Me kačeja na jedno magare i me mažija. A ova vladevnava segašna, a zdistana. Ostana tu. Pa ima da se maži, koga jaske nareda mi točka. Ma ne se nerviraj, dušičke, će ti se pokati šećera. Šećer? Može mali šećer. Pa da ima jedna pufka. A be rekao će ti se pokati šećera, ne da ti padne, a be karakter da se ne malo. Site na svete mesta, balot ke započne. Ljubov moja, zlato moje,
Dušo moja! Ko ti je ta duša, bre? Duša? Pa ti be, dušo, pa ti be, lepinjo moje najvkusna. Абе, тука, ко misliš da da tebe ovde? Абе, karakter da se nemalo? Vaše visočestvo, простете што пречам, но штото го добивме писмо од кралски откројач, во кое тој пишува дека ненадејно многу се разболел, бидејќи кркал зелени сливи и не може да пристигне на време за да го донесе фустанот на вечерашниот бал. Ето ти сега. И фустан треба да шиеме, па мера да се земе, па материјал да се избере, а гости не дојдени да го чекаат. 30 кафења до сега им однесов. И цела кутија наполитанки ми изгледоа. Не, јас жива ќе се споразболам. Уште тоа ни требаш. Наполитанки да ни снема. Абе, тебе! За фустаната и за политанките! Абе, карактер да се немало! Не грешете се, ваше височество. Ние имаме еден помошник, што ни ги тимари коњите. Додуше, не е нешто многу паметен. Ама може да го пратиме да тркне да го донесе фустанот за принцесата Розефина вечерва, нели? Прашајте, викајте, снаđајте се, правите што ќе правите. Ние мора да почнем. А вие гледате писон да биде тука за вечерашниот бал. Не грижете се, ваше височество, фустанот ќе пристигне на време, бидејќи нашето мото е Ерен за сите, сите за Ерен. Кога чудри кралскиот гонг, балот може да започне. Незиното височество, светлината на денот и сејат на месечината, најубавата девојка во кралството, а може би и пошироко, принцесата Розефина. Неговото височество, господар на ресторантите за тестени њувки панцероти, принцот тортелино спагети од Италија. Леле, одма почна да ми се гади. Па јас не сакам да помиризам спагети, а камоли да somажам и да носам презиме шпагети. Ајде, сега па не претерпај. Гледај го каков е убав. Какви убави очи има. Каква модерна капа има. Шо бре модерна капа? Ко гнездо за чапки? Па види го целиот национален чинише да рипол лаптал. Ај плюс, овој со толку ресторани дома нема да ти се заврти. А ти рихтај, пери, пеглај, прави рчеци, чисти пајачини, а да ради ќе те тераш шпагети да продаваш по пазарине. Уште тоа ни треба и вошки да патиш. Buongiorno amici! Buongiorno principessa! Колку убава палата имале вие! Јас со моја коња јавала и дојавала у ваше царство. И ми простите, ја тешко зборувала ваше јазик. Овој неписмен бил. А љубов моја, сестерина моја, твоја коза, како вкусни шпагети. А твое лице, како пита со спање. Пита? Имаме пита со сирење и со спање. Ај со чамар пита имаме, просто ни принесла че една гост имаме. Ја ќе бидела искрен со вас. Ја дошла да го седам вашата ќерка
Josefina, Josefina. Grubi nije, devojčano za koga će go davam. Po ovoj 2 minute školo nema. Ako se mazala vaša kirka za mene, ja nija gledala kako kapka kečap na piruška se urda. Ne, kečap, piruška, urda, fakov zet, nigde nema nema. Halal da ti je. Pa neka ne brzaj nesrećegnati, kakav si za den sandvič će prodatiš i čerkati, da vidimo ima ušte kandidati. Njegovo visočestvo, gospodar na Žeške pesov ne 3 stakani, 6 od benzina, nafta, al dizel postare od Sahara. Josefina. Nepismen do nepismen. Ono italijanec ušte i dobar veče, a ovoj pesočini daleko bilo da ne ste povrati. Šegot veli, ima takva svadba da napravime. Cijela noć čoček čigrame, a od razda ke mudrime jadenje pijenje. Što polovina gosti trup pijani ke bidat, a drugata polovina ke završimo bolnica. Porovi bolke od preadove so meso od noj. Samo budala ne bi zel vaša takjerka pre. Spomnate meso od noj. A ja što su mene ljubitel na pernati životni. Da te pernak so čebera karakter da se nema, abe ti ne plješ kandidati me se koj od koj, njezda na čerkama ne mežem. Vaše visočestvo, ne stigne jedan gostin koji ne je naven i pravo da vi kažem uopšto ne mi se dopađa kako izgleda. Celiят облечен u crno, namrtena je su njegu, nosi neku opasnu ruke. Iako nema popana, stoji saka da gleda. A da ne nosi nešto zelenju sireno. Nekakvi torti, kolači. Karakter be, neka vleze, od kada je znaš, naše bi top mu to je naši od snog zet. Njegovo doslovno visočestvo, princ od na temninata i gospodar na noćta. Princ od globa od kako na crnje od čere. Večer, vaše visočestvo. Ete, ja se slušam дека во вашиот замок се организирал бал на кој треба да изберете маж за принцезата Розефина. Па, ваше височество, јас сум се уште млад, имам голем замок, силна војска, а што е најважно, многу пари. Дотолку одлучите да го дадете, срцето и раката на вашата ќерка за мене, таа со сигурност ќе биде среќна во замокот на Црниот череп, на врвот на планината Мртваковска. Деда, мене оваа работа не ми мириса баш најдобро. Се ми се чини
како да сум слушнал нешто за овој принц Слава. Но не нешто добро, туку нешто многу лошо. Сосем масиво право, колега. И мене нешто ми е сумнително кој овој принц Лова. Нешто многу фин ми се прави. Мислам дека треба да внимаваме на него. Така е. Моја најсладка принцезо, твојата убавина ќе донесе радост по замокот на црниот череп. Прифати ја мојата понуда и ќе те облечам во црна свила, ќе те качам на црн конј и ќе те одведам во моето темно кралство. Не, благодарам. Леле, колко е грд! Овој ноќом да ти излезе во некој темно сокаче, веднаш ќе ги наполниш гачите. Ама не изборувај така, па ја плашиш. Гледаш ли дека се распока? Ох, пуста ја што направи. Па добро да се пинче. Еве, па не е тој толку многу грд, тој е малку многу грд. Ваше височество, видите, јас немам многу време за иди ми дојди ми рекла казала. Овде. Колку што можам да видам од приложениве кандидати, јас сум најдобар избор. Овој овде ве укочениот еко макарона барена во нозете, а ушите му се ко капачи од тенџериња и класај. А овој овде песочниот, тему му требат 2 столчиња и една маса за да ја стигне принцезата да ја бака. А Петро шлюкам јо. Молам! Што рече? А Петро шлюкам јо. Шејко Бели, убаво разбрав, јас не пијам нафта. Ха! Ајде, ваше височество, кажувајте. Ќе ја давате или не, да ја платам, да ја кажувам на кој ги да ја носам дома. Гроби ми е, овој сака да ја купува како да е коза. А освен пари, ќе има нешто за кркање. Да, душичке, тоа што сакам да кажаме, дека во нашето класа постои обичај пред принцесата да одлучи со која ќе сомажи, да изигра по еден танц со секој кандидат од денева, а потоа да одлучи кој ќе биде нејзиниот маж. Значи, ако сте сите подготвени, музиката може да почне. А јас во меѓувреме ќе си по... Па, најдрага принцезо, кажете, хајде кажете да. Омажете се со мене и соберете си ги парталчињата да ве водам во замокот. Видете, јас сум се уште премногу млада, а вие сте така некако постаричеш, некако не се одговараме премногу. Како ма премногу млада? Таман си да ми бидеш жена. Па ти знаеш ли колку прашина има во мојот замок? Па ти знаеш ли колку неизмиени садови, неисчистени тавани, подови, подруби и слично? Па ти ќе бидеш моја миличка жена, која ќе чисти, ќе пере, ќе пегла, ќе шиша овци и ќе молде крави. Ма какви крави, какви овци? Па вас ви треба жена или слугинка? Жена, Ве молам, пустете ми ги рацете бедно. не доаѓа предвид. Абе, пушти ме за една крастава! Дали има проблем, принцезо? Господине Злова, веднаш да сте ги тргнале вашите рачишта од принцесата Розефина, разбрах! Ха!
Па вие ли најдохте мене да ми се декарувам? Вие! Па знаете ли јас додека се страв и трепет по бојното поле со мојот меч, кај бевте вие? Коде? На Нокши! Игравте криши миши! Моле што има да се расправам со вас. Анга! Најдрага принцеза! Видовте ли што им направивме овие двајца аштаци? Веднаш да си одиш од тука. Целата забава ја расипа. Па ни на крај памет не ми е да се мажам за вас. Мора има да се мажиш. Има да се мажиш. Не само што ти се мажиш, туку и ороци играш. Еве вака. Зими ороци играш. Ороци. Извинете, господине, па врвкала ми со дварца, па се собнав. Да не ви скршев нешто? Ма што му се извинуваш? Тој сакаше со сила да ја земе принцезата Розефина. Станувај и бриши од тука, да не те подбереме на кулци. Марш! Марш! Видовте ли колку е храбар мускетарот Мрак? Вистински пример како треба да се однесува мојот иден маж. Браво, Мрак! Браво, и да се што му направив? Тој на мене кунг-фу, он на ова рекла казал. Ајде да не ти ги видам очите. Има среќа што не сакам овде да се дебам пред принцезава. Јас сум принц и знам да припатам пораз. Ваше височество, принцеза Розефина, Збогу. Леле, ова е премногу за мене во еден ден. Замислете, за малку ќе му стане в жена на оној грд и злобен принц Злоба. Пуста ти! За малку ќе заминеше да шишаш овци и возеш крави во неговиот замок. Туку фала му на Бога, дојде ова детево и му удри еден чотек домачински. Тако, многу ти благодарам. Какви кандидати си ми донел? Кој од кој? Па дури овој последниот со сила сакаше да мамаш. Мене ме отце преку глава. Орам нешто. Принципеса! Зашто се не бирала? Ти губела од убавина принципеса! Улюдишаре, коптан дошло, коптанат. Шејкот вели, како што вели вашиот народ, така дошло, така отишло. Мекицо моја, каде одиш? А свадбата? Имаш уште некој кандидат? Па повеќе нема никој. Па тогаш ништо од бизнисот. Нема среќа за мене. Што се не ми се случи вечер? Ама, во сето лошо се случи нешто многу добро. Го запознав оној малиот мускетар Мрак. Леле, колку храбро момче. Толку малечок, а толку храбар. Се би дала, само да го видам уште еднаш. Ти го свирам за да можеш да ме чуваш само ти. Колку љубам че ти кажаш, мојте
мисли. Кое е тоа? Јас, мускетарот на. Сакам да ја посакам добра ночува на принцеза. Ах, колку убаво од тебе. И колку е тебова романтична. Морам да ти признам дека јас сакам да те видам. Ах, светлина месечината. Весто севарнице. Туња моја мирислива. Јагото конето сред. Кој зборува таму? Розефина, со кого зборуваш? Кој ја? Не, мама ме мистирка, ти ми кој? Абе ти да не криеш нешто? Јас не си зборувам со месечината. Легнувај во кревет и заспивај веднаш, да не те лансирам јас на месечината. Разбрав? Ау! Стигвичке моја, од овој удар, па поната, јас веќе набожам без тебе. Срцево ми скорек во конфирмо сејки. Во тебе нямам твој, душава папне по тебе. Виделци са мајка крава, да со патрата, на секаде те пара, ако со глумците бара сире. Не сакам, синче моје. Леле, колку нежни и паметни зборови ми кажа. Од сега ти ќе бидеш моја тајна љубов. Ќе те носам во срцево, за секогаш. Спи се, губавиц, и мирно кркори во твојот мек кревет. А јас ќе знам да легнам во стала, во конјите, и ќе те санувам тебе. А ти сонувај ги конјите. Упс! Сака да кажам мен. Мислите дека ме победивте, а? Па јас не знам да прифатам пораз. Уна што ќе наумам да го добијам, јас и ќе го добијам. А ти, принцеза, само ти спи, зашто ова ќе ти биде најпоследниот убав сон во животот. Само ти спи, последниот убав сон во животот. Последниот. Шеćerom mi padnal! Dajte mi što podkastam! Mijana te kasne, čarobna da se namala, namjesto da misliš kako da je vratimo Josefina, tebe ti se jade! Josefina, što se slučilo? Od kada Josefina? Našата Josefina je upravo vaša prinloba. Или тоа оставила писменце. Не грижете се, ваше височество. Ние веднаш ќе тргнеме да го фатиме тој злобник и да ја вратиме принцесата Жозефина. Не грижете се, кралице. Ние сме тука кога најмногу ви требаме. Кралските мускетари. Еден за сите, сите за еден. Да, но ја. Не дојде преди. Гледај како што ме фалиш. За никаде си. За каде? За никаде. Што? Па како па што? Ние сме кралските мускетари и нашето мото е еден за сите. За сите за никаде. Да, јас
до шталата да не ги подзапи кој царски. Не грижете се, кралице, целиот свет ќе го превртиме и ќе ја најдеме Розефина. Прво ќе одиме кај гатачките Анđа и Ванđа, за да ни го покажат патот кон замокот на принцот Злоба. Така е. Тргнуваме. Еден за сите! Сите за никаде! Може ли да растени еден ден, а без тебе? Може ли да заноки една ноć, а без тебе? Кажи па да те преболам, макар и да изгорам. Кажи може ли? Не можам да замислам како ќе те преболам. Што би било без тебе, само ако помислам. Чувствувам, не ке поднесам, таква мора изгорам. Без тебе знам ке изгорам. На која страна без тебе? На исток што ќе изгрее, на запад што ќе заоѓа, што ќе ме грее без тебе. Ни ден ќе има без тебе, ни ноќа само темнина, кој па да фатам без тебе. Ке нема разден за мене, никаде ништо без тебе. Секој пат води до тебе. Никаде ништо без тебе, секој пат води до тебе.
miski. Brać, to cała nedelja. Możemy da vi pomogneme. Ние нямаме много време за чакане. Мараме да не знаеме по кой път се оди особено на принцип слова. Па не оди до така. Затова ще трябва да платите. Колко? 30! Леле Анджо! Леле Насочо една! Я сема цената на услуги! Рутко една! Па толкова ми се виде! Добро! После ки се разбереме! Донека говориш главата утре! Добро, това са зладници, господа! Договорено! О, вълшебна кукло! Кажи ми! Що чакате за ручак утре? Кралпе и полчивик е наш! О, кай да станав? Да! Кай се нагя замокот на принц от злоба? Далечен пак вечека храбри ми света. От нашата колиба ще тръгнете десно, па-лево по потокот, па-угоре по планините, па-удоле по ливадата и... Никъде. Никъде? Како никаде? Па никъде! Затова е! Главници толкова казват кукло. Колко пари, толкова музика! Еве ви за кафе, да се почестите. И после ливадата ќе стигнете до една меяна која се вика кај Лили и Мили. Таму ќе ви кажат кај се наоѓа замокот Црниот череп на принцот Злоба. Благодариме, гатачки. Ние заминавме. Останете ли със здравие? До гледање. До гледање. А не сакаш да јадеш драг? Ај сега мислим! Нема да јадам! Има да јадаш, бре! И петок и сабота и недела! Нема да јадам! Имате пачка И кршење заби. И меленje коски. Бело вино ве молам. Црвено вино ве молам. воза, имате! Што барате вие во овие краишта? Не се сеќавам дека некога сум ме видела во Неанава. Ние бараме една информација. Овде можете да добиете само деформација. Сега ќе имате пачка! И кршење заби. И меленje коски. Полека, луѓе, ние не сакаме да правиме проблеми. Ние бараме само една мала помош. 30 златници. Аман бре! Па садравме пари давање, нели? Да. А ова џуџево го користите наместо магаре? Јас не сум џуџе, јас сум мускетар. Да бе, јас сум Анджелина Джоли. Мило не, јас сум Нак. Ние сме тројцата мускетари, Жан, Жак и Мрак. Молчи, бре! Што велите дека сте мускетари? Ако сакате да ни помогнеме, ќе платите 30 златници. И секој од вас ќе може да спие по едно буре вино. Да видиме што юнаци сте. Нема проблем, дајте ги бурињата. Леле, ти не си нормален, во каква каша не смести. Малте, имам план. План? Еве ви 30 златници. Сламка, имате
ви изкршиме сите коптина. I će ga napravime kako palačinki. Mrak! Pojďte po odkazu! Čekajte tu, što vas držat nosete! Će ti kažeme, samo nemoj da ne trepaš. Čujte na vrvot, kaj što će biti jedno staro i sušeno drvo. Tamo će najte štrkata madame Mim. Ta zna kada žive princ od zloba. Odlično! Što mi napravite? Kako to сега? Ste ili ne ste? E pa, zavisi ako ste mi za na gosti i samo da mi pravite terašaci, da mi varam kafinja, eto daš nesi. Ako ste dojdeni za poravota, eto daš su. Ние сме тройката мускетари, Жан, Жак и Брак. И той ден сме по една много важна работа. Morаме да дознаем от кой пар суди до замъкът на принцов злоба. Па това е много тежко. Колко тежко? Много тежко. 30 златници, господа. Аман, бре, па не одра пари даване. Дай попусти ми малко, те мол. Ти са златници, Да, дай вам, дай там, 30 вам, 30 там. Не остане колко? 10? Само 10 златници. Па за 10 златници можем да ви кажем къде живеем. Цървенката. Ама нас не ни трябва цървенката. Да. Ето ако не ми трябва цървенката, за 10 златници можем да ви кажем къде живее
Mitre, odteremos. Ама нас не треба Митро, требаш и црванката. И треба принцот злоба. Ау, па што ме кажете дека тој ви треба? Чекате один на моциносникот да видам колку ќе вечини тоа. Даваме на информации за познати злобници и криминалци од прва класа, чините се златници и ненаградни. Плюс тебе. Еве да се златници. Кажувај ја гатанката и да бркаме работа. А капетанот на бродот има брат, а неговиот брат нема брат. Кој е капетанот на бродот? Капетанот на бродот е Војнамут! Не е Војнамут. Баба му е, нели? Не. Лелеве! Не, ни Војнамут ли сестра? Толку е сестра му. А да е сестра му, леле. Честно ми одговоривте на гатанката. А принцот злоба кој вие го баравте живее. Каде? Пат каде сте, јас не сум од другата нему. Кашо ќе живее принцот злоба, лажлив кедна. Кажувај! Злоба го барате. Па што не кажете дека тој ви требал? Па тој ме е сосед. Живее веднаш до мојата куќа. Сосед, ја. Па зашто дадовме толку пари, а тој не бил пред носот? Мускетари, тргуваме! Мораме веднаш да ја пронајдеме принцесата Розефина. Да, кој знае каде ја скрил тој злобен принц злоба? Принцесо, љубов моја, кажи ви кај си? Тука су најдено. Аде, говори тук. Па вие ли се смелите тука да дојдете? Леле, каква безобразна храброст! Море тука јас ќе завршам со вас. Од вас нема да остане ниту парче смотани едни. Ние не сме смотани. Ние сме тројцата мускетари! Еден за сите! Живи штитлите од баба ви сте еден за сите. Сите сте за никаде!